насока на отварање на универзитетот се поголеми и поголеми отварање кон општената заедница и кон другите. И ова е чин на отварање на универзитетот кон музејот на Македонија и се разбира нашите студиски програми во делот на историјата и археологијата од една страна, од друга страна делот на ликовната уметност кои се присутни на нашиот универзитет. Во секој случај ќе дадат голем придонес во поддршката на оваа соработка со музејот на Македонија. Мислам дека и студентите и сите оние кои творат во културата ќе имаат голем придонес од ова. Музејот на Македонија се вклучува и официјално во образовниот процес на универзитетот и со тоа значи имаме една поширока, поголема можност за соработка и на домашни проекти, меѓутоа и за еден вид на меѓународни проекти кои што ќе ги реализираме во партнерство.